Од 23 октомври 2012 година до денес се случиле шест напади врз ЛГБТИ центарот за поддршка на Хелсиншкиот комитет. Од тие, пет воопшто не се разрешени, а еден е сѐ уште во судска процедура. Сторителите, кои се, впрочем, фатени на видеокамерите, на безбедносните видеокамери, сѐ уште не се изведени пред лицето на правдата, а добро знаеме дека и оваа институција и останатите институции добро знаат кои банди се тие што го напаѓаат центарот. Центарот беше каменуван, опожаруван, на него беше исцртана свастика и испишан зборот Тремити, што всушност е островот каде во фашистичка Италија се носеле хомосексуалците. Во центарот беа повредени десетици лица, активисти и поддржувачи, и тоа не е сѐ уште разрешено од Основното јавно обвинителство. Заради неразрешувањето, илјадници граѓани на оваа држава сѐ уште живеат во страв, затоа што сѐ уште можат во било кое време да бидат нападнати, а тој случај да не биде разрешен, затоа што овие случаи не се разрешени. Дури и вчера на лезбејскиот пикник добивме многу закани, добивме многу повикување, имаше многу повикување на насилство врз нас и врз настанот. За жал, настанот заврши порано отколку што планиравме заради страв да не се случи таков настав, и тој страв е заради неразрешувањето на случаевите од Основното јавно обвинителство. И тоа мора да запре. Ние протестиравме, поднесовме кривични пријави, прашувавме до каде е истрагата и единствено што добивме како одговор е: „Кратко е времето, истрагата е во тек.“ Но тоа не е точно. Од првиот напад поминаа точно 2 години и 9 месеци, од последниот 9 месеци. И тоа е сосема доволно време за сторителите, кои впрочем се на видеокамера со лик, да бидат опфатени. И затоа ние оваа институција, Основно јавно обвинителство, не ја признаваме за легитимна. За нас од денес е политички мртва и прогласуваме мораториум на таа институција.